план Б продукција со гордост ви го најавува. Долго очекуваниот голем спектакуларен концерт на најмаркантната личност изминативе години на македонската сцена. Владко Илиевски. Сабота, 5 јуни, Арена Борис Трајковски, 20 часов. Влезници во продажба во Југотон, Together, салоните на Тобакон из Македонија, Камара Трамстор, Цветјара Розеберо 2. Еден концерт, еден град, една дата. Настан кој не се пропушта. Владко Илиевски на концерт.